Интернационалната кинолошка федерација е организација која денес има признаено 343 раси на кучиња од разни држави и реони на светот. Расите се поделени во 10 групи и токму во последната, 10-тата група, се наоѓаат 13 официјално признаени раси на хртови. Поради својата грациозност, елеганција и убавина, хртовите кои се одгледуваат како домашни миленици учествуваат на кинолошките изложби и притоа тие се едни од најзабележливите кучиња на овие манифестации. Хртовите пред се се ловни кучиња и нивната употребна вредност е за лов на дивеч. Поради својата исклучителна брзина се користат за лов на зајаци, лисици, елени, волци и на друг плен на ловците од сите континенти. Овие кучиња поради својата брзина се користат и за трки. Ваквите натпревари се организираат за забава и за уживање, но и како дел од коцкарската индустрија. На тлото на Африка постојат многубројни сведоштва од ликовната уметност кои сведочат за постоењето на хртовите. Во планинскиот масив Тасили, во алжирскиот дел на пустината Сахара, е зачувана праисториска карпеста уметност од времето на неолитот, кога климата била повлажна, просторот бил савана, а не пустина и изобилувал со разни диви животни. Египетската ликовна уметност, изразена преку сликарството и скулптурата, нуди значајни показатели за изгледот на хртовите во тој период во Египет. Тие најчесто се прикажани во ловни сцени, водени од нивните стопани. Во Азија се зачувани многу сведоштва за одгледувањето на кучиња за лов. На многу индиски и персиски манускрипти се насликани хртови во ловни сцени. Хртовите во Европа. Ариан Флавиј пишува за начинот на лов на зајаци со хртови и во тие записи ги споменува ловните кучиња на галите. Овидиј во неговата книга Преобразби ја опева брзината на галските кучиња кои биле способни да фатат зајак во трчање. Најстарите археолошки докази за постоење на хртовите на европско тло, освен оние од Балканот, се наоѓаат во Сегеста, кој своевремено бил еден од најзначајните антички градови во северозападниот дел на Сицилија, во Италија. При археолошките ископувања пронајдени се многу монети на кои се прикажани хртови. На керамичкото сликарство во Апулија, Јужна Италија, се претставени митски, театарски и сцени од животот на жените, а меѓу мноштвото човечки фигури на некои од садовите насликани се бели хртови. Еден од највпечатливите делови од античката ликовна уметност се римските мозаици. Техниката за изработка на мозаици римјаните ја презеле од македонците, а како аргумент се неколку векови постарите мозаици од македонската престолнина Пела. Најраните примери на таканаречените римски мозаици се од вториот век пред нашата ера и ликовните уметници ги изработувале на просторот на цела Римска империја. Во Западна Европа, во средновековниот период, благородништвото организирало хајки во кои биле вклучени многу ловци. Средновековните ликовни уметници на илуминациите од манускриптите, фреските и сликите зачувале сведоштва за употребата на хртовите за лов во Европа. Кртовите во Западна Европа биле синоним за ловот. Инспирирани од антиката, сликарите многу често сликаат мотиви од митологијата. Каледонскиот лов со смртта на Мелеагар, Актеоновата смрт и други сцени од јужнобалканската и од римската античка митологија, каде што се појавува божицата на ловот Артемида, односно Дијана, со мотиви на многу слики на врвни сликари. Скоро секогаш до божицата на ловот се прикажуваат хртови. Во Западна Европа се користеле повеќе ловни раси, но само хртовите строго канонски се до божицата на ловот, бидејќи хртовите се символ и олицотворение на ловот. Историја на хртовите на Балканот. Балканот, лулката на европската цивилизација, негувал многу кинолошки вредности во изминатите милениуми. Една од тие вредности е хртот. Во Хомеровата Одисеја се споменуваат брзоноги кучиња кои го следеле Одисејовиот син Телемах. Хртовите се прикажани на голем број артефакти, на голем број ликовни дела во античкиот период на Јужниот Балкан. Автохтоните раси хртови на Балканот постоеле, но и исчезнале како раси. Во Хрватска постојат сведоштва за хртови во Истра, во источна Босанска Посавина и во Славонија. Хртовите се засведочени и на хтонските богомилски споменици стечаците. Од фолклорните материјали на српскиот лингвист Вук Стефановиќ Караџиќ, кој ги собирал на тлото на Србија, Црна Гора, Хрватска и Босна и Херцеговина, исто така дознаваме за постоењето на хртовите. Денес, хртовите се уништени на Балканот поради законска регулатива, која востановила големи парични казни за оние што ловат со хртови. Македонските народни песни, приказни, поговорки, гатанки и други умотворби во себе кријат исчезнати села и градови, заборавени обичаи, настани и личности и изумрени раси на домашни животни. При анализата на македонскиот фолклор може да се дојде до сознание дека во Македонија хртовите се одгледувале за лов, но правта на времето им ги затрупала трагите на нивните брзоноги скокови кои водат далеку до македонските кралски династии од антиката. Се разлути Петре добер јунак, та си зе коња Аждер Пеливана, па си зе сиви сокли и загари, слезе долу при млада невеста, та и веле, веле и говоре: Јас ќе ода по гора зелена, в небо ќе пушта сивине соколи, а по земја рти ем загари. Хртовите се користеле и за лов на лисици. Таков пример има во народната лирска љубовна песна „Мома сама со себе“. На пладнина на лов ходит, хртој пушчат по лисици, јастреб пушчат по еребици, сам се пушчат по девојки. И во хумористичната народна песна „Зајко Кокорајко“, засведочена во Куманово, се споменуваат белите хртови како ловни кучиња. Побегнал си зајко, напарчило пашо, раширил ушите, вголи очите, да не би га стигнев белите ртове, што мож да утеше, младожења не е. Во прилог на допрецизирањето на изгледот на оваа раса куче, посочуваме на еден извадок од песна засведочена во Кукуш, Егејска Македонија. Да запеат летни пилци, летни пилци кукавици, да се збери мои дружина, Мои дружина 60-мина, голи, боси како оси, гладни, жедни како рти. Во стихот „Гладни, жедни како рти“ народниот пејач ни дава корисна информација за физичкиот изглед на македонскиот хрт, кој бил со лесна градба на телото и со истоштен изглед, што секако е предуслов да се стигне гонетото животно. Освен во македонските народни песни, хртот се среќава и во кратките фолклорни жанрови, особено во пословиците и во поговорките. Брз е зајакот, ама побрз е ртот. Брз како некој рт. Зајакот е брз за бегање, ама ртот уште побрз. На зајакот му велат бегај, на ртот трчај. Со сила рт на лов не одит. Со врзан хрт заец не се лови. Македонскиот хрт го среќаваме и во народното прозно творештво. Коа чу царо оти син му ја зел Дуња Ѓузели, ифрит беше се сторил и наместо да му прати тебабија да го пречекаат, беше му го пратил рто од сина му што си одел со него на лов, измачкан со отруачка, за да се затруе со царев син и да се отруе, та после да ја земи Дуња Ѓузели. Ловот на лисици со хрт го забележавме во народната приказна „Лисицата што судела човек и змија“, во која хртот се именува со називот Тазија. И тој нека ја пушти тазијата. Лисицата, како виде душманинот, фати да бега. Тазијата по неа, ја тера тука таму, ја изгони во една гора. Народниот творец хртовите сосема ненаметливо ги вткаил во нарацијата од секојдневието на Македонците, кое го опеале или го раскажале, што укажува на тоа дека хртовите им биле често пред очи, можеле да ги гледаат во селските дворови и на ловиштата, па токму поради тоа можеле да го опишат нивниот изглед. Ако фолклорот е духот на еден народ, тогаш споменувањето на македонскиот хрт во него претставува еден од најзначајните делови на македонската традиција и култура. Хртовите во етнографските и во патеписните сведоштва од Македонија. Училишниот надзорник од Гевгелија, Стеван Тановиќ, занимавајќи се со етнологија и запишувајќи обичаи и разни други податоци од Гевгелија и од околината, во својата книга испечатена во Белград во 1927 година, го дава следниов податок во кој хртот се именува со називот Тазија. На Митровден, по обичај, ловџиите од околните села одат во заеднички лов по цел ден. Во тие околности преку полињата, ридовите и долините крстосуваат по 200, 300 души и ловат. Ова се вика Митровски лов или на турски Касим Ав Ав. На ловецот при лов му помагаат загар и тазија. Загарот е куче со средна големина, црвено влакно, со големи клемпави уши и со големи ноздри. Тој може само да намириса каде лежи зајакот, додека тазијата, исушено високо куче со клемпави уши, со тенки нозе, во 100 скока го стигнува зајакот, го фаќа за врат и го фрла на земја. Загарот, кога ќе ја намириса трагата, лае, одејќи по искривената линија, а тазијата само трча, без каков и да е шум и лаење. Во патеписот на францускиот вероучител Роберт де Дре од 1665 до 1669 година, кој му бил придружник на идниот француски амбасадор во Турција, кој патувал за Истанбул, е засведочен опис на лов во Македонија на планината Баба. Кога стигнавме до Баба, на 6 милји од Лариса, видовме големи подготовки за лов каде што султанот требаше да оди подолго време. Тоа го принуди господинот амбасадор да прати еден од своите набљудувачи, за да го праша главниот кајмакам дали може да му овозможи аудиенција кај неговото величество пред да тргне на лов. Ние останавме на Баба да чекаме одговор и за тоа време имав можност да видам еден дел од подготовките за тој лов. Имав задоволство да избројам до 200 луѓе, од кои секој имаше по два рта со необична убавина. Не само затоа што повеќето од нив имаа долги свиснати уши, туку и затоа што беа ишарани со разни бои: сина, црвена, зелена и друга, за што јас мислам дека беа бојадисани. Овие ртови беа толку силни што можат да се водат само по два, и тоа врзани само со синџири околу вратот. Постои голема веројатност дека хртовите што се споменуваат во претходниов запис биле во сопственост на терачите и на водичите на хртови. Сите тие луѓе што играле значајна улога во терањето на дивечот биле по потекло од тие краишта, каде што се одвивал ловот. Според тоа, ако односните хртови се во сопственост на луѓето што се од македонските ловишта, значи дека тоа биле токму оние хртови за кои зборуваме во оваа пригода. Англискиот полковник Едвард Мани престојувал во Битола во 1856 година. Во својот патепис забележува: Во околината на Монастир имаше многу добри ловишта. Бидејќи англискиот конзул имаше ртови, понекогаш гоневме зајаци по прекрасните тревни падини од едната страна од градот. Етнографското сведоштво од Гевгелија и патеписните записи од планината Баба крај Битола јасно сведочат за постоењето на хртовите во Македонија од 17-тиот до 19-тиот век. Македонскиот хрт во ликовната уметност. Македонската ликовна уметност во голема мера ни помага да ја докажеме историската поткрепа за постоењето на хртовите во Македонија и според ликовната обработка да забележиме како изгледале во минатото. Таа претставува потврда на македонското народно литературно творештво во кое се опеваат хртови како ловна раса во Македонија. Најголемиот дел од ликовните творби од Македонија спаѓаат во најстарите пронајдени на тлото на Евроазија. На археолошкиот локалитет во Менде, Халкидик, Егејска Македонија, е пронајдена урна датирана 8-7 век пред наша ера. На неа се изведени декоративни сликарски интервенции, од кои најзабележливи се птиците, македонскиот символ свастика и ловната сцена на централниот дел од урната. Прикажан е зајак во трчање, а зад него е насликано куче кое го гони. Според анатомијата на кучето, вовлечениот стомак, сабјестиот опаш, тенкиот долг врат, но и способноста да пристигне зајак што трча, ни станува јасно што сакал да ни порача македонскиот сликар. Овој артефакт, кој денес се чува во Археолошкиот музеј во Солун, претставува значаен показател за староста на расата на македонско тло и воопшто на европско тло. Македонски хртови на бронзен кратер од Требеништа. Во еден од најзначајните духовни и културни центри на Македонија, во градот Лихнит, денешен Охрид, поточно на археолошкиот локалитет Требениште, пронајден е еден бронзен кратер со непроценлива археолошка вредност. Овој артефакт, кој е датиран кон крајот на шестиот век пред новата ера, а служел за разблажување, мешање на вино, денес се чува во Националниот музеј во Белград. На триножното постолје, чии краеви завршуваат во форма на кучешки шепи, претставени се женски крилести фигури и кучиња, кои, според изгледот, можеме да заклучиме дека претставуваат хртови. Овие прикази на хртови се многу значајни за историјатот на расата македонски хрт. Тоа е така затоа што засега овие се најстарите ликовни изведби на оваа раса пронајдени на просторот на денешна Република Македонија. Македонски хртови на теракотен рељеф од Тасос, Егејска Македонија. На островот Тасос во Егејска Македонија, кој се наоѓа во близината на брегот на Тракија и низината на реката Места, се откриени археолошки наоѓалишта кои сведочат за сјајот на античките населби на македонците. При археолошките ископувања пронајдена е теракотна декоративна керамика која веројатно била залепена на некоја градба. Теракотниот рељеф не е целосно зачуван, но на она што е зачувано се забележуваат два коњаника кои со сокол и со хртови ловат зајаци. Овој артефакт е најстар пример во светот на кој се забележува употребата на сокол или на орел и хртови за лов на дивеч. Таа ликовна содржина е слична на начинот на лов кој до денес се зачувал во степските предели. Македонскиот хрт на археолошки наоди од македонската престолнина Пела. Подемот и славата на Македонија во античкиот период започнува во нејзината престолнина Пела. Развојот на овој град во четвртиот век пред новата ера резултирал со раскош и со луксуз, а најзначаен дел на тоа разубавување на градот претставувале подните мозаици, ремек дела на македонската ликовна уметност. На еден од нив е прикажана сцена од лов на елен, на која се претставени двајца ловци. Се претпоставува дека зад ликовните претстави на двајцата ловци се кријат всушност Александар Трети Македонски и Хефастион, а од повеќе историографски записи од антиката се забележува дека Александар бил страствен ловец. Еленот кој го ловат е фатен за стомакот со челустите на хрт, а со оглед на тоа дека ловците го убиваат еленот со ладно оружје, логиката укажува дека животното најнапред било заловено од хртот, за потоа да следува егзекуција од ловците. Хртот е со бела боја на крзното. Сликарската техника мозаик ни овозможува да осознаеме каква боја имале македонските хртови. Потврда дека хртовите биле кучиња на македонската аристократија во антиката, пронаоѓаме и на уште два артефакта пронајдени во македонската престолнина Пела. Еден од тие два доказа е мермерна скулптура на хрт. Скулптурата претставува скапа дисциплина во ликовната уметност, па, според тоа, таа скулптура на хрт најверојатно е на кучето на Александар Трети Македонски, кое се викало Перитија, или на некој друг македонски великодостојник. Станува збор за дело со солидна ликовна изведба на кое јасно се забележува дека претставува куче хрт. Хртот е во седечка положба, грациозен е, има долг врат и еластично тело со нагласени ребра, со кои скулпторот сакал да го долови изгладнетиот изглед на хртовите како раса. Во македонскиот антички главен град Пела е пронајден уште еден доказ за македонскиот хрт. На надгробна стела во форма на рељеф претставен е машки акт кој најверојатно е покојникот со име Димитрија. До неговите нозе седи куче хрт, а човекот во раката држи птица која му ја принесува да ја помириса. Тој чин на дресура на кучето укажува на тоа дека покојникот бил ловец, а скулпторот го прикажал со неговиот хрт. Македонскиот хрт на саркофагот изработен за македонскиот крал Александар Трети Македонски. Најзначајниот експонат во Археолошкиот музеј во Истанбул од аспект и на естетска и на историска вредност претставува саркофагот изработен за македонскиот крал Александар Трети Македонски. Александровиот поход до Индија бил полн со предизвици и можна смрт на кралот. Поради тоа, саркофагот морало да биде подготвен пред време. Во ископувањата во 1887 година од страна на Осман Хамди Бек и Јервант Воскан на некрополата во близина на Сидон, Либан, е пронајдено ова импозантно дело на македонската ликовна уметност. Во него можеби почивало телото на македонскиот крал. Гробницата можеби била ограбена пред ископувањата и најверојатно залудни се напорите на археолозите да ја откријат гробницата на Александар Трети Македонски. На него се претставени ловни сцени и три македонски хрта во лов на лав. Реалистичниот стил на скулпторот ни овозможува да ја видиме расата како изгледала во четвртиот век пред нашата ера. Македонскиот хрт на саркофаг изработен во трети век. Мотивот Орфеј им свири на животните често е прикажуван на саркофазите. На еден од нив, кој денес се чува во Националниот музеј во Солун, Егејска Македонија, претставен е македонскиот хрт. Орфеј е претставен меѓу мноштво од животни, а меѓу нив може да се забележат две кучиња. Според анатомијата на кучињата, можеме со сигурност да констатираме дека им припаѓа на расата хрт. Едното од нив е потипичен претставник на хртовите, бидејќи е прикажано во скок со слабо исушено тело, долги нозе, доликоцефална глава, сабјест опашт и вовлечен стомак. Датирањето на саркофагот е од третиот век од новата ера, кога Македонија е под римско ропство. Македонски хрт од археолошкиот локалитет Вардарски рит. Археолошкиот локалитет Вардарски рит е еден од најзначајните антички населби откриени во средниот дел на Долното Повардарие, регион кој во антиката се нарекувал Амфакситида. Помеѓу мноштвото откриени наоди, пронајдени се делови од голема теракотна скулптура со приближно природна големина. Од оваа скулптура се зачувале само неколку елементи: делови од драперија, рака на женска фигура, како и глава од ловечко куче. Овие делови упатуваат на тоа дека целината на скулптурата била голема фигура на божицата на ловот Артемида, единствена од тој вид откриена на Вардарски рит. Според анатомијата на главата, кучето несомнено било хрт. Македонски хртови на археолошки наоди од Хераклеа Линкестис. Во централниот дел на географска Македонија, јужно од денешниот град Битола, се наоѓа археолошкиот локалитет Хераклеа Линкестис. Градот во четврти век пред наша ера го основал македонскиот крал Филип Втори, во чест на основоположникот на македонската кралска династија Аргеади и освојувач на Индија, Херакле, а епитетот Линкестис е поради областа Линкестида, на која живеел македонскиот народ Линкести. Градот во континуитет опстојувал и бил главен епископски центар сѐ до шести век, кога замира неговиот живот. Во овој македонски антички град се пронајдени докази за постоењето на македонскиот хрт. На надгробен рељеф, датиран од први и втори век, во две зони се прикажани сцени од секојдневниот живот на покојникот. Во долната зона покојникот е прикажан со копие и со штит, а во горната зона е претставен на ловна сцена како јава на коњ, додека до нозете на коњот е претставено куче како зграпчува зајак. Според анатомијата на прикажаното куче, недвосмислено можеме да потврдиме дека претставува куче хрт. Ваква ловна сцена често е опеана во македонските народни песни, што само ја оправдува нашата претпоставка за нивната старост од античкиот период. Подните мозаици на Хераклеа Линкестис претставуваат ремек дела на ранохристијанската ликовна уметност во Македонија. На еден од нив, поточно на поден мозаик од Епископскиот двор, Одаја 4, датиран околу 560 до 580 година, се прикажани повеќе диви животни и птици, меѓу кои може да се препознаат елени, лав, јаребица, фазан, чапља, зајаци, дива свиња. Меѓу тие диви животни и птици, ликовниот уметник прикажал и два хрта. Едниот по боја е црн и гони зајак, а другиот е со шари со кои уметникот најверојатно сакал да прикаже тиграва боја на хртот. Тој хрт е прикажан како напаѓа дива свиња. И двете кучиња имаат околувратници и се врзани со црвени јажиња. Јажињата се прикажани обратно од правецот на движењето на хртовите, со што ликовниот уметник сакал да прикаже дека тие се во трк. Со тој ликовен приказ ни претставил историографски податок дека хртовите во тој крај ги воделе со јажиња и ловците ги пуштале тогаш кога ненајдено ќе се појавело диво животно, без при тоа да губат време со откопчување на околувратникот, а особено тоа било важно кога ќе се појавел зајак, имајќи ја предвид брзината на зајаците. Македонскиот хрт на археолошки наод од село Коњух. Во кратовското село Коњух пронајдени се остатоци од ранохристијанска базилика со кружна форма, ротонда, датирана од петтиот век. При археолошките ископувања на населбата откриен е богат археолошки материјал. Меѓу другото, пронајдени се и делови од рељеф кој претставувал декорација на базиликата. На него е претставена ловна сцена на која хрт гони зајак. Македонскиот хрт на фрески од црквата Свети Атанасиј од село Журче. Во село Журче, во близина на Демир Хисар, се наоѓа манастирската црква посветена на Александрискиот патријарх Анастасиј. Од западната страна на црквата е дограден трен со квадратна конструкција поставен на четири столба. Според зачуваниот ктиторски натпис над влезната врата во наосот, црквата е живописана во 1617 година. Најспецифичен и карактеристичен дел од фреско-живописот на црквата претставуваат илустрациите на календарот, распоредени во внатрешниот дел на тремот. Ова е единствен пример во Македонија на символично прикажување на месеците преку најспецифичните работи од секојдневниот живот кои се извршуваат во одделни годишни времиња. Месецот ноември е насликан со сцена од лов. На фреската е прикажан ловец кој со десната подигната рака држи птица, веројатно сокол, а со левата рака држи јаже на кое се врзани две кучиња. Кучињата се бели по боја. И покрај скромната ликовна изведба, на фреската јасно се препознава преку анатомијата на насликаните кучиња дека тие кучиња се хртови. Хронолошки следено преку ликовното творештво во Македонија, хртовите како ловни кучиња во континуитет биле користени од раната антика до 17-тиот век. Возобновување на изумрената раса македонски хрт. Кога нешто ќе се загуби, потребно е да се направи обид загубеното да се врати, барем ако сѐ уште постои потреба за загубеното. Втората можност е да се сеќаваме дека нештото сме го имале и дека го чуваме само како убав спомен. Сепак, најдобрата работа што можеме да ја направиме е да ги зачуваме спомените и да го вратиме загубеното во неговата изворна физичка форма. Да го вратиме македонскиот хрт кој неуморно го гонел дивечот по низините во Македонија, кој бил милуван од рацете на македонските кралеви, кој бил инспирација за уметниците, кој бил хранител на сиромашните, кој бил непримерно заборавен од нас. Сведоштвата за македонскиот хрт се пред сѐ од областа на ликовната уметност и од фолклорот, па затоа сметаме дека токму тие извори можеме да ги употребиме за реконструирање на изгледот на расата македонски хрт. Постојат такви примери, како тој на саркофагот изработен за Александар Трети Македонски, на кој хртовите се исклесани од талентиран скулптор, кој со врвен реализам ги прикажал сите фигури од ловните сцени, на кои се претставени три македонски хрта. Описите од фолклорните материјали се автентични од времето кога македонскиот народен творец имал можност да ги гледа хртовите во неговото секојдневие, кога македонскиот хрт сѐ уште бил присутен во селата. Етнографскиот запис на Стеван Тановиќ од Гевгелија и патописот на Роберт Дедре од описот на лов на планината Баба исто така се сведоштва на кои треба да им се верува, зашто се пишувани од интелектуалци кои умеат со зборови да го опишат тоа што го виделе. Анализата за реконструкција на изгледот на македонскиот хрт би го започнале од изгледот на неговата глава. Општиот впечаток за главата на македонскиот хрт е дека таа е доликоцефална, со еднаква должина на муцката со черепниот дел, а се забележуваат и примери кај кои муцката е подолга од черепниот дел. Ушите се високо всадени, а стопот е слабо изразен. Општиот изглед на телото на македонскиот хрт е потешко да се објасни, затоа што тој секогаш е прикажуван во движење, со неговиот карактеристичен галоп, но сепак според една слободна проценка би можело да се одредат пропорциите на телото. Појасно би било видливо доколку би биле прикажани во стоечка положба, а не во трк. Но, со внимателно мерење на димензиите, дојдовме до сознание дека односот на висината на гребенот со односот на должината на трупот е скоро иста, или пак трупот е незначително подолг од висината на гребенот. Има опаш во форма на сабја, долг врат, слабо тело и кратко влакно. Всушност, би можеле да претпоставиме дека македонскиот хрт бил куче со висина на гребенот помеѓу 60 и 80 сантиметри. Стеван Тановиќ во етнографскиот запис од Гевгелија го опишува вака: „Тазија и сушено високо куче со клемпави уши, со тенки нозе, во сто скока го стигнува зајакот, го фаќа за врат и го фрла на земја.“ Големината е релативна вредност. Дали нешто е големо или мало, зависи во однос на што се мери. Но Тановиќ бил учител, учен човек, па во описот високо куче сигурно имал предвид и го опишувал во однос на загарот кој го споменува во истиот запис. Значи, македонскиот хрт треба да е повисок во однос на гоничите, загарите. Описот укажува на тоа дека било слабо куче и сушено, што се совпаѓа со описот на македонскиот хрт во македонскиот фолклор, каде што исто така се опишува како слабо и сушено животно, кога се сака да се спореди со нешто со таков изглед. Тенките нозе се дел од описот кој е непосредно поврзан со нивната способност во сто скока да го стигне зајакот. Во описот на Роберт Дедре од 1665 до 1669 година се укажува на тоа дека македонските хртови биле силни кучиња. Овие ртови беа толку силни што можат да се водат само по два, и тоа врзани само со синџири околу вратот. Силата на кучињата се однесува на нивната мускулатура, што значи дека македонскиот хрт треба да биде со слабо и со мускулесто тело. Во однос на бојата на македонскиот хрт, од скулптурите и од релјефите не можеме да дадеме заклучок. Но на мозаикот од Пела, на фреската од црквата Свети Атанасиј од село Журче, тој е прикажан со бела боја, а како таков е опеан и во една македонска народна хумористична песна, „Зајко Кокорајко“, засведочена во Куманово преку стихот „Белите ртове“. На мозаиците од Хераклеја, Битола, прикажан е црн и тиграв хрт. Можеме да дојдеме до заклучок дека хртовите во Македонија ги имало во сите бои, но најчести биле белите. Како да се возобнови нешто што е целосно исчезнато? Македонскиот хрт делумно е присутен во популациите на нерасни кучиња во Македонија, но тоа би бил долг и мачен селективен процес кој би траел многу подолго време и сето тоа би било со послаб успех. Поедноставниот пат е да се возобнови со мелезење на веќе постојните ловни раси кои генотипски и фенотипски се стабилизирани. Така ќе можат да се очекуваат точно утврдени и посакувани особини и квалитети. Нашиот избор со кој би го реставрирале македонскиот хрт е англискиот хрт и индискиот хрт, познат како мутхолско ловно куче или караван ловно куче. Изборот на овие две раси е од следниве причини. Англискиот хрт е најбрз меѓу најбрзите. Од сите денешни раси на хртови, тој е најсупериорен и развива брзина од 70 километри на час. Тој е таков каков што треба да биде македонскиот хрт, онака како што е опишан во македонската народна поговорка: „Зајакот е брз за бегање, ама ртот уште побрз.“ Големиот англиски хрт се претпоставува дека потекнува од Азија, но зар не е пологично неговото потекло, но и потеклото на преостанатите кратковлакнести европски раси хртови, да е од географски поблискиот Балкан отколку од далечната Азија? На Јужниот Балкан, со нејзиниот централен дел, Македонија, се одгледувале хртови во континуитет од осмиот век пред нашата ера до 20-тиот век и многу е поверојатно европските раси хртови да водат потекло од Балканот, односно од подзаборавениот македонски хрт. Индискиот хрт, познат како мутхолско ловно куче или караван ловно куче, треба да се искористи во создавањето на идната раса македонски хрт од следниве причини. Според изгледот, оваа раса хрт најмногу личи на македонскиот хрт опишан во писмените сведоштва. Исушено, високо куче, со клемпави уши, со тенки нозе. И по боја најчесто е бел каков што бил македонскиот хрт. Но и нешто друго е особено важно кога се споменува ова индиско куче. Според нашите истражувања за демографските случувања од Македонија до Индија и обратно, сметаме дека македонскиот хрт бил најсроден со индискиот мутхолски хрт. Македонците три милениуми ја одгледувале изумрената раса хрт, која денес е целосно исчезната. Денес, Македонците имаат ретка можност да спасат од заборав една ретко убава, елегантна и достоинствена раса на куче. Ние, Македонците, од секогаш сме биле со благородна душа. Од секогаш сме се обидувале на светот да му ги доловиме сите божествени интерпретации на вистината.